Ревизијата на јавното предпријатие Државни патишта открива дека за патот Кичево-Охрид до ноември лани биле инвестирани 575 милиони евра, а е реализирана изградба за 429 милиони евра, или 72%, односно околу 3/4 од патот. Деценија по стартот на работите и еден ден по посетата на трасата од страна на надлежните, ДЗР со ревизорскиот извештај, објавен денеска, едноставно констатира. И покрај пораснати трошоци за околу 45%, патот Кичево-Охрид го нема. Доцни поради промената на проектната документација, која на почетокот, пред една деценија, имала серија недоследности. Не била усогласена со теренот, морало повторно да се проектираат тунели, мостови и подпорни ѕидови, морале да се изработат нови проектни решенија за стабилизирање на косините, а морало да се прават и проекти за нови патишта за исклучување. Набројаните недостатоци за проектната документација, нерешените експроприации на земјиштето, како и недоволно обезбедените соодветни човечки и технички ресурси од страна на изведувачот, влијаеле на пролонгирање на изградбата и предизвикале дополнителен одлив на финансиски средства над првично договорените, што не е во согласност со пропишаниот правен стандард за постапување со должно внимание, уреден со Законот за трговски друштва. Слечиштата и природата се побрзи дури од внимателниот сеопфатен приод на ревизорите. Во извештајот стои дека имало 11, иако во декември се појавиле уште две, како ова најголемото, веднаш над Кичево и Кнежино, кое ги покрива речиси двете асфалтирани ленти на оваа делница. Тој проблем допрва ќе се решава преку преговори со кинеската Синехидро. А ревизорот советува во тие преговори да се земат предвид сите досега дадени народни пари, но и да не се предизвикува дополнителна финансиска штета, односно да се земат предвид последиците во случај на раскинување на договорот и искористување на можноста од правна заштита. Во ревизорскиот извештај за Државни патишта нотирани се и серија забелешки и неповолно мислење за реалноста, објективноста и законската усогласеност на финансиските извештаи на оваа предпријатие со најголем буџет во државата. Наведена е и недоволна подготвеност на патишта за планирање, проектирање, градење и реконструкција на патни делници поради што се зголемува вредноста на склучените договори.